Здраво, ова е емисијата Пријатели. Здраво и од мене. Сигурно се слушнале приказни за гулави кои носат писма. Да, тоа се гулави кои се нарекуваат писмоносци. Денес постојат луѓе кои чуваат такви гулави, но не ги користат за тоа, туку едноставно за да се воскитуваат на нивната убавина. Таков е токму денешниот гост, Васко. Вики ќе ни го представи ново формираното здружение за заштита на животни и животна средина Мали херои од Битола и секако доктор Наде за крај ќе ни помогне со совети како да се справиме со еструсот кај мачките. Дресерот Кире ќе продолжи со објаснување на професионалната дресура. Наш гост на оваа емисија е Васко, тој е долгогодишен одгледувач на гулаби од расата писмоносец. Добре ни дојде. Добро ве најдов. Баш ми е драго што дојдовте во мојот дом и да се снима оваа емисија. Колку видови на гулаби се одгледуваат кај нас? Нова прашање ќе ви одговорам пократко, затоа што кај нас постојат само 2-3 врсти гулаби што ги поседуваат мислам одгледувачите на гулаби во Битола. Постојат прво високолетачи кои што летат посуб 10 сати. Постојат така наречени донеци, кои што летат по пола сат, по сат, може би сат и пол, на висока далечина, од која што имат карактеристика тие гулави е таа што тие многу вртат и за брзо кратко време слегуваат долу. И трета врста гулави, што јас мислам дека е најпопуларна во моментално во градов, е писмоносци, така наречени поштари. Тие се трите врсти на гулави што можам да кажам за нив. Кои карактеристики треба да ги има гулавот од оваа раса? Оваа раса се разликува од другите гулави по следните карактеристики. Како прво, тие имаат поголеми нозри, се поголеми од другите гулави, се појаки и способноста и бокта му се поголеми. Колку простор им е потребен на гулавите? Па простор на гулавите, што повеќе, то по-добро. Но секој према можностите и дворното место зависи и колку гулави. Например, тој што чува повеќе гулави, му треба повеќе простор. Тој што чува повалце гулави, повалце простор. Например, јас имам гулави од прилика 22-3 гулави, просторот мене би е доволен. Што значи, гулабарникот би е 2-3, и имам испред него мрежа, исто 2-3, мислам дека е доволно за толку гулави. Каква треба да е нивната исхрана? Нивната исхрана зависи од времето. Например, во летна сезона ние му даваме полесна исхрана, бидејќи има големи температури и затоа треба да имат посебна, мислам, полесна исхрана. Во полесна исхрана спаѓаат житарици, од кои житарици, например, пчерица, маслена репица, тие работи. Додека во зима, во зимска сезона, подаваме пченка, јачмен, што значи да се јачат гулавите, топлина да стварат и сите тие работи. Колку пати на ден треба се летат гулавите? По овие гулави во денот се летат на сабајле по 1 до 2 часа, попладне исто 1 до 2 часа, Е сега што се одесува во врска на припремите пред такмичењето, овие гулави борат да се припремат по-добро. Што значи тоа? Се носат на одредена дистанца, се пуштат, да се одредува правецот, се враќат, па на друга дистанца исто се одредува правец, да си го одредуваат тие сами правецот и да се враќат. Што значи? Мора гулавот да биде припремен. Ако не е доволно припремен, тој не може да долета до целта. Како се учи гулавот да се враќа од далечни места? Уште како мало почнува да лета околу домот каде што живеам јас. Па потоа имаме посебни кафези, посебно јас имам посебни кафези. Ги фаќам гулавите, ги клавам во кафезот, ги ставам во кола и ги носам на одредена дистанца. Почнувам од 2, 3, па 5, па 10 километри и пуштам така, тие се враќаат. Така се учат. Потоа почнуваме со такмичењето. Со такмичење гулавите се носат на следниот начин. Исто ги фаќам гулавите, ги ставам во кафез, ги ставам во кола и тренувам. Одам прилеп. Ги пуштам гулавите, се враќам. Ги чекам, гулавите стигнуваат.
Само што ќе стигнат гулабите, се враќат во гулабарникот. Следиот пат, ги носам во ресе. Ги пуштам гулабите, ги чекам. Се враќат назад. Па и други дестинации бодрејам, што значи му менувам правци на гулабите. Оти бидејќи не знаеме ни од каде ќе биде таквичењето и во кој правец тие да се одредат каде ќе стигнат. Тоа е многу битно за гулава да му го мениш правецот, за да може да се знајди од секоја страна да се враќа. Колку пати си учествувал на надпревари и дали досега имаш добиено некоја награда? Сум учествувал на повеќе надпревари, имам добиено доста награди, но како што ќе кажам, наградите не ми се толку битни, колку што ни битно дружењето. Во врска со надпреварите. Тука не може да се превари ништо. Имаме посебни сатови, имаме посебни прстења, кои ги добиваме од Белгија, се стават уште како мали. Тие се исто фабрика во Белгија, што ги произведува исто како парите, значи серијски, нема тука лага, нема преварацка работа, нема ништо. Имаме сатови посебни, кои сатови работат на принцип како ќе долета гулаво, се става губица пред тоа на гулавот, комисија се одредува и се става губицата. Секоја ќе се пуштат гулавите, секој тргнува гулав да се врати во својот дом. Кога ќе стигне гулавот во својот дом, јас го фаќам, јас земам губицата, јас ставам во сатот и сатот куцува времето. Речиме, доаѓа во 10 сат, часот, 30 минути и 30 секунди. Потоа, кога ќе заврши таквичењето, сатовите се носат во клубот и тука се отворат. Пред тоа значи се пломбирани сатовите. Се отворат, комисијата ги отвора лентите и се кажува. Гулабот, број тој тој, собственик Васко Димитровски, стигна во 10 часот, 30 минути и 30 секунди. Се заведва во книгата тамо, се пиши, и понатаму комисијата одлучува на компјутери кои одредуваат како гулабите се бодират. Шампионот се одредува еднаш годишно. Е, сега како што кажав, се пуштат 8 трки, да речеме, се одредува бодирањето и комисијата одредува спрема, ако гулабот ги издржи сите трки, стигнува меѓу првите или е стално прв, на тој начин се одредува. Ако ги исполни сите услови тие, што значи дека е тој првак. Дали во Битола постои клуб каде се собираат гулабарите? Да, имаме клуб, се вика Пелистер. Имаме околу 25 членови кои членуваат во тој клуб. Клубот се наоѓа на улица Тошо Даскалот. Ние ги повикуваме младата популација кој што сака да се зачленат во овој клуб. Во тој клуб се собираме два пати неделно, разбируваме разни бисеѓа околу гулабите, околу исхраната. Што е најзначајно? Дружењето. Тоа е најбитно во клубот. Ви благодарам за вашето гостување и се надевам дека нашата соработка ќе продолжи во иднина. Во делот од емисијата Наменет за бездомните животни зборуваме со Вики, која ќе ни го представи новото здружение Мали херои во Битола. Здраво, Вики! Кога го оформивте вашето здружение и што најмногу ве поттикна за тоа? Здружението Мали херои беше оформено на 1 февруари 2011 во Битола од љубители на животните кои сакаа да направат нешто повеќе за бездомните животни, бидејќи проблемот со нив е видлив. Секој ден се среќаваме со бездомни животни, бездомни кучиња и мачиња по улиците и секако дека нема да се реши веднаш тој проблем, но можеме, кога повеќе луѓе ќе работат на истиот проблем, заедно можеме чекор по чекор да стигнеме до тоа решение. Самото име Мали херои кажува многу, но сепак кажете ни кое е неговото значење. Името Мали херои е посветено на малите херои околу нас. Сведоци сме на многу бездомни кучиња и мачиња кои како вистински борци се борат за да обстојат во условите во кои што живеат и сакавме тоа име да им го посветиме на нив. Без разлика колку лошо се третирани или дека се бездомни, тие сепак се полни со љубов за луѓето кои што ќе ги посвојат.
И веќе имаме неколку мали херои кои се вдомени, а исто така имаме и кучиња и мачиња кои очекуваат дом и се надеваме дека со ова ваше сега представување на во емисијата Пријатели ќе помогнете да бидат и тие вдомени. Кои се вашите цели? Нашите цели опфаќаат пред се застапување на правата на животните. Во секој смисла, во секоја смисла на зборот, нивно малтретирање, ние сме против злоупотреба од секаков вид, нивно експериментално користење. Исто така, тука сме да го промовираме и вегетаријанството и веганството како начин на исхрана, еден животен стил. Потоа, сакаме да ја подигнеме свеста на, за то, за кај луѓето, за тоа како животните се третирани. Исто, ова сдружение не е само за животните, туку е, ние сме сдружение за заштита на животните и животната средина, тука ќе биде застапена и животната средина и се планирани многу проекти кои ќе бидат во кои ќе биде офатена средината во која живееме и обстојуваме. Како луѓето од нашиот град ја прифаќаат идејата за помагање на бездомните животни? Во Битола, кога се работи за една ваква хумана цел, хуманоста е многу на високо ниво. Постојано се среќаваме со луѓе, кога ќе им се представиме дека сме здружение за заштита на животните, тие со воодушевување прифаќаат идејата, се нудат за помош. Имаме неколку активисти кои што привремено прифаќаат дел од бездомните кучиња и мачиња, канив се привремено сместени се додека не им се најде дом. Исто така имаме и соработка со Pet Shop од Авет Алекс, кој што ни помага во секој поглед кога ни е потребен. Планирани се исто така и други соработки, бидејќи сигурно ќе ни биде потребно некако вид терапија на животните и кога тоа ќе биде потребно да имаме повеќе соработници кои што ќе можат да ни го пружат, бидејќи сепак сме сепак функционираме како сдружение, непрофитно и секако вид на донација би ни бил од корист за нас. Сдружението Мали Херои во Подем, покажете ни дали веќе имате место или за солниште за животните? Во преговори сме за добивање на место каде би се изградило едно прифатилиште, односно за солниште за бездомните животни. Таму тие ќе бидат сместени, изгрижени, се додека не им се најде дом како што заслужуваат. Нашите активисти секојдневно ќе се грижат за нив. Ние сме еден тим кој што работи на проблемот и кој што секако ќе им возможи на животните да ја добијат негата која што им е потребна, се додека се сместени привремено во тоа засолниште. Дали ви сакале за крај да им се обратите со порака на сите љубители на животните? Сите оние што сакаат да помогнат, било тоа да е на начин сгрижување на бездомно животинче се додека не биде вдомено, или пак да помогнат со финансиски средства, да помогнат во изградбата на азилот, да донираат стари кебиња и органи, се она што е потребно, играчки за кучињата, стари кутјарки, се она што е потребно да се направи тој престој во прифатилиште, тоа што е можно поудобен додека се тие таму и не се вдомени во дом каде ќе добијат љубовта која заслужуваат. Оние кои што сакаат да донираат, како што реков, може да не побараат на нашите телефони, исто може да не побараат на нашата фан страна на Facebook, може да не контактираат на нашиот мейл maliheroi@maimunche.gmail.com и сите заедно да помогнеме во остварување на целта на Мали Херои, секое куче и маче да добие дом како што заслужува.